350 вработени од Управата за водење на матични книги денеска ја бојкотираат работата. Од утринава затворени се шалтерите на Управата за водење на матични книги. Велат дека тоа ќе биде само еден ден, меѓутоа доволно да се предупредат надлежните дека нивните барања не се бесполезни. Бараат зголемување на платите. Велат земат најниски плати помеѓу државните работници. КСОМ не дадоа конкретен датум до кога треба надлежните да се изјаснат по нивното барање за покачување на платите на незадоволните вработени. Да не кажам, година дена преговараме за да се потпише колективниот договор во делот каде што вработените заслужуваат и сите што сме преговарале кажуваат дека заслужуваат 20% да земат за специфично, за тежината, за условите што ги имаат, работат со строго доверливи документи, класифицирани, меѓутоа за жал до ден денеска немаме конкретно решение. За вработените, Управата за водење на матични книги е една од најважните државни институции за граѓаните. Без изводи, без запишување на бракови, на умрени, ништо не може да се случува. Дури граѓаните не можат и кредити да земат ако немат венчаница или извод. Ако надлежните се оглушат на нивното барање, од КСОМ не ја исклучуваат можноста и од генерален штрајк.